Со новата организацијско-формацијска структура нема да има поголеми измени во бројната состојба на армијата. Изменетата структура на силите треба да понуди поголема ефикасност и флексибилност со цел справување со предизвиците при остварување на мисиите задачите во земјата и во странство. Целта е и поголема координација и непречен проток на информации на Министерството за одбрана и Генералштабот со подчинетите команди и единици по хоризонтала и вертикала. Во сегашната формација предвидени се формацијски места со чин генерал на 8 позиции. Во досегашниот период со новата структура се уште нема донесена одлука, односно одлуката ја донесува председателот на Република Македонија во текст на разгледување и доставување на предлог, а мислам дека ќе до крајот на годината ќе имаме јасна слика кои од досегашните генерали ќе заминат во пензија. Нема измени во формацијата и структурата на полкот за специјални операции. Од денеска нов командант на најелитната единица во Арама е полковник Павле Арсовски, кој досега беше началник на штабот. Досегашниот командант полковник Зоран Додовски најверојатно ќе добие повисока позиција во Генералштабот. Тој со порака до досегашниот негов прв соработник. Еден древен воен мудрец некогаш рекол: третирај ги луѓето како еднакви на себе и секаде ќе те следат. Третирај ги како своји синови и ќерки и ќе направат све за тебе. Павле, биди добар командант. Овие луѓе го заслужуваат тоа. Обучувањето и извежбувањето на единицата, постојаното подобрување на борбената готовост, не трпат импровизации, туку безпрекорно завршена работа. Дел од командите во армијата ќе добијат нови локации, а целосната имплементација на формацијската структура е планирано да се заокружи за 4 години.